Inspirirani od večnata ljubov kon vinoto, vo традиционалниот амбиент на комплексот Македонско село, ја продолжуваме приказната која започнавме минатата година. Од 29 септември до 1 октомври, фестивалот на виното повторно ќе ги спои на едно место најдобрите винари, вкусните специјалитети и деликатеси и добро познатите музички имиња: Тамара Тодевска, Нокаут, Игор Джамбазов и Гуру Харе Бенд, Дарио, Лидија Кочовска, Љубојна, Чалгија Саунд Систем, Караванија и многу други. 29 септември до 1 октомври, фестивал на виното во Македонско село. Да наздравиме заедно за уште една неповторлива приказна.